На 68-годишниот јубилеј од протерувањето на децата од Егејскиот дел на Македонија и 90-годишнина од смртта на Крсте Петков Мисирков, цитат од предговорот за македонските работи. Секој човек, како член на некоја општина или некоје другарство, имаат известен долг и известни права кон и од нив. Народот не е ништо друго, осим и едно големо другарство, основано на крвно сродство, на општ произлез, на општи интереси. Паметујнето на тоа родство, тоја произлез, и тие интереси заставуваат секој член од некој народ да се одречи од некој свој права и интереси за да посветит од своите сили на општата арнотија. Долгот кон народот и ет тесно врзан со долгот кон татковината. Завршен цитат. Низ овој прекрасен и значаен настан ќе ве води мојата маленкост Виолета Сековска. Го поканувам председателот на Сојузот на македонците од Егејот Македон на децата бегалци од делот на Македонија во Грција, Ташко Јованов, да го поздрави овој чесен збор, повелете почитуван Јованов. Почитувани браќа, сестри, македонци и македонки, упатувам искрен поздрав до македонскиот амбасадор на културата, пианистката Елена Мисиркова, од Сојузот на македонците од Егејот Македон. И нејзините корени се во Егејот, Егејскиот дел на Македонија. Затоа ни е посебно драго што овој концерт е посветен на 68 години од прогонството на децата бегалци од делот на Македонија, под Грција, и 90 години од смртта на Крсте Петков Мисирков. Кодификаторот на македонскиот литературен јазик и правописот и автор на книгата за македонските работи. Нека овој концерт биде голем помен и спомен на сите прогонети македонци од Егејскиот дел на Македонија. Бог на сите да не благослови. Беседа од професор доктор Виолета Ачковска. Почитувани потомци на лозата на Мисирков, драги сестри и браќа беломорци од Солунско, Воденско, Костурско, Кајларско, Ениџевардарско, откорнати од родното огниште, расселени во непознати градови и села, вие, кои со себе понесовте спомен на топлата мајкина преградка и нејзиниот завет при разделбата. Сине, не го заборавај мајчиниот јазик. Тогаш, кога од тага секнаа беломорските чешми и кога ве здомија во студените домови за сирачиња, тој спомен ве држеше и издржавте ни сите кијамети на времето, а љубовта кон Македонија трпеливо ја пренесовте на своите потомци. Дами и господа, дозволете вечерова само накусо да зборуваме за македонските работи, за мачната и тешка борба против од македончувањето на Македонија и за двата символи на македонското знаме на слободата, за куршумот и зборот во нашето тврдокорно постоење. Ако Делчев беше парадигмата на македонската политичка автономија низ истрелот на револверот, Мисирков беше парадигмата на духовната татковина низ глаголењето на зборовите во првите чекори на поврзувањето на политичката програма со националната. Борбата да се сочува народниот јазик и да се брани како светос за Мисирков значеше верност на духот на своите прадедовци и почит кон она која тие го оставиле за своите потомци. Затоа ќе каже, љубовта кон народниот јазик е наш долг и наше право. Така ги носеше како скапоцени бисери зборовите искажани во богатството на македонските диалекти во својот багаж на бестатковински талкач на туѓите перони од Солунско до Бесарабија,
на пероните, каде застануваа патниците со проколнати свини, распнат помеѓу долгот, желбите и можностите. Долгот беше Македонија, желбата неизина, слобода со право на самоопределување, со држава, историја, црква, идентитет, кодифициран јазик и правопис, а можностите тешки, неблагопријатни. Новомисирковата филозофија, таа тивка, еволуција, нема да биде помалку блескотна, зашто според него и во понизноста и трпеливоста има возвишеност, кој не се гледа, но која е внатрешна и силна и која стои длабоко вгнездена во духот на македонскиот народ. За него културното работење е помачно од револуционерното, а интелигенцијата е само слуга на својот народ и нејзината должност е да ѕида и создава, а не да урива, но пред се да всадува во народот јасна свес за националната позиција на ослободителното движење. Затоа тие се должни предходно да го решат прашањето на својот литературен јазик како услов без кој не може да се оди понатаму. Во тоа се состои и големата порака на неговата книга за македонските работи. Трагајќи по корените од Климента до своето време, Мисирков знаеше и покажа дека тие изворишта никогаш нема да секнат, дека зборовите течат, секогаш во потоци, во умот и мислите и дека ќе цветаат и разлистуваат во секоја нова генерација со нови фиданки и нови цветови. Затоа истражуваше, споредуваше, пишуваше, раскажуваше, ги обликуваше буквите и зборовите, изникнати во пазувите на централно-македонското подрачје, зборови и правила кои станаа темелот на македонскиот литературен јазик, оној без кој не можеше да се замисли постоењето на една современа нација. Гледајќи ја јасно судбината на Македонија, според нејзините делби ќе запише само одделно македонско национално самоосознавање кај нас ни дава морално право да се бориме против барањата на младите балкански држави, да се раздели нашата татковина и да се бориме против пропагандите што готват почва за делеш. Крсте Петков Мисирков со своето големо дело останува во вечната куќа, како човек кој може да се роди еднаш во 100 години, кој се жртвува себе си и својата лична среќа во името на безсмртната духовност, која пулсира во крвотокот на сите македонски пролети. Почитувани, од далечните во некој мрачен агол, на Санкт-Петерсбург, Одеса или Софија, тој се уште прашува, драги македонци, зар не е срамно и жално по толку векови борба сега да го губиме името? Мрачни сили повторно ни го одземаат идентитетот, туѓи пропаганди, повторно да го делат нашето македонско киво. Тој ни остави трајна порака, дека ниту една жртва не е мала пред љубовта кон својот род и неговиот обстој. Нека му е вечна слава. Да ги поздравиме почитуваните баритон Ристе Велков и пијаниската Јанинка Невчева, кои ќе ни ја исполнат номерата Вардаре од Трајко Прокопиев по текст на Ванчо Николески. Повелете почитувани. Нашата земја,
Ке слушнете изводок од поемата на Ката Мисиркова-Руменова за Крсте Петков Мисирков Рожници. И со наша исконска псалма вратите од храмовите ги отвораш, им велиш. Земјиштето на кое се има развиено ке се развива и натаму. За време на 5-те века или пред 17-те века просторот ширен. Безбројните реки, езерата златни, храмовите лични, вишнееле во земјата Македонија, која била татковина на нашите корења. Им велиш, составувала ли и може ли Македонија да составува од себе одделна етнографска и политичка целина? Таа просторот го всадила во народниот мелос. Таа со витата става станала топола свидна. Таа гласот ти го дала од самата рожба и народот ја именувал Македонија. Си им рекол неколку збора за македонскиот литературен говор. Писмо и јазик, боговски благослов, си им рекол. Таа просторот го всадила во народниот мелос. Таа со витата става станала топола свидна. Таа гласот ти го дала од самата рожба. И светот ја именувал Македонија. Го поканувам нашиот почитуван актер Владо Јовановски да ни се представи со извадокот од драмата «Вечната куќа» на Јордан Плевнеш во режија на Дејан Пројковски. Јас сум Крстен Петков Мисирков. Крсте Петков Мисирков. Ме нарекуваат балкански лингвистички Моцарт. Автор сум на книгата за македонските работи, објавена 1902 година на македонски јазик. Тоа е само една година пред книгата на основачот на модерен Израел, Теодор Херцел, Дер Јуденштат, или во превод за еврејската држава. По студиите на поголем број европски универзитети, каде што научив 26 јазици, живеев како емигрант во 17 градови из Европа. Првото списание на македонски јазик, Вардар, го објавив 1905 година во Одеса. А овде, покрај мојата омилена река, која тече во непосредна близина на моето село Постол, некогашна Пела, сонував, после младотурската револуција, сонував за формирање на универзитет во Скопје. Сите мои соништа, сите мои идеали, завршија во жестокиот прогон од историската вистина. Умрев 1926 година и немаше кој да ги плати свеките на мојот погреб. Немаше кој да купи ковчег. А бев погребан. Бев погребан. Ме погреба син ми Сергеј и жена ми Катерина во едно кебе, земено на реверс од воените магазини од Првата светска војна. Целиот мој живот немав никакви материјални богатства. На крај испадна дека немам ниту за гроб.
Првиот јазик што го научив на универзитетот во Санкт Петербург беше санскритот. А овде покрај Варвар, додека ми вееше ветрот во главата, јас мислив новата лингвистичка дисциплина антропофонетика. Антропофонетика е тоа дека секој човек, секој од нас, секој човек има еден, единствен и оригинален глас. Глас кој го разликува од сите други луѓе. Глас за самиот себе си. Еве, А. Е. Сакам да ви поставам едно прашање. Ако јас не го внесев македонскиот јазик на светската лингвистичка мапа, на кој јазик денес вие ќе говоревте? И на кој јазик ќе беше напишан овој правен акт за денационализација на вечната куќа? Зарем не мислите дека ми припаѓа барем едно мало одајче каде што ќе ги сместам петте вокали на македонскиот литературен јазик? А, Е, И, О, И, У. Браќа и сестри, вечната куќа е нашиот јазик. Јазикот е наша вечна куќа. Ве повикувам да го поздравиме нашиот баритон Ристе Велков со пријано придружба Јанинка Невчева и гудачки квартет Андријана Јановска, прва виолина, Сарина Стојановска, втора виолина, Марија Димитријевич, виола и Кирил Јосифов, виолончело, кој ќе ни се представи со патриотската песна «Кога падна на пирина». Thank you.
поема од мојата пета книга, Пети елемент. Македонија, 1913-та. Дојде тој црн ден, невеста да биде. Светлината распука, земјата се растргна. Наезда сватови туѓи, зетови од страна одбрани. Жртва водат низ времето, со шајки, историја коваат. Невеста во црни долами, убавина збрана во солзата, со црната тага од земјата и капки крв од небиднина. Срце црна за црнето, како трнје создадено. Смртно, силно ја боде, крикови душа и ријат. Враце нема цветови, сал загадки историски, куќи, руини, пусти дворови, черепи, отпаднати јунаци. Сцена пишана, непишана, место песна, лелек корне, место свирки, живот кинат, со смртна риза ја кидат. Звоно темно се огласи, змиски трн во душе и срти. Невестата ко сонце упава, на крстопат ја распна. Да ја поздравиме организаторката на овој прекрасен настан, правнуката на Крсте Петков Мисирков и амбасадор на културата во Австрија, Елена Мисиркова, која ќе ни се представи со делото на Александар Скрјабин, Етида, опус 2, Цисмол и опус 42, број 5, Цисмол и композиција од Властимир Николовски, три лирски прелуди, опус 38 и токата, опус 20. Повелена. Thank you.
поемата на Ката Мисиркова Руменова за Кръста Петков Мисирков Рожници. Се вратяш пак кај белата зима. Пред другарството читаш. Що направивме и що треба да правиме? Наслов си овековечил и днината е твоја визија. Кој сака, нека те нападја. До петите не ќе може никој да ти се доближи. Треба да се роди здрав човек, да ги насочи убавите вредности кон македонските работи. Лелека гласот на Бога. Леле некој сетиле силен бодеш, од самото име и она во продолжение. Има ли потреба за македонски национални научно-литературни друштва? Твојот глас, твоето грло, твојот јазик, песните на момите, орото на момчињата, приказните на бабите, го закрепнуваат небото со столбови, а ти вееш. Наука со македонска арија и сиот боговски дар го собираш во книга. Да ги поздравиме прекрасните Добрила Грашкова и Тони Китамовски. Повелете! Айде ниско!
Oh, yeah.
Владо, за мен. Тая равна снага море, мама мия даде. Со желба и покана за едната година на истото место ви посакувам здравје и среќа и добра ноќ. Нека ни е вечна Македонија. А сега настана Ника Танова, Елена Мисиркова, Владо Јовановски, Ристе Велков, Добрила, Тони,